Македонците имаат најкраток работен век во споредба со граѓаните на Европската Унија и останатите балкански земји, вели истражувањето на Евростат. Кај нас работниците во просек работат 9 години помалку од своите колеги во Данска или за 10 до 11 години помалку од оние во Шведска. Вообичаено кај нас е да се каже дека работниот ден е предолг, дека многу се работи и дека експлоатацијата е невидена. При тоа, како позитивни примери се земаат земјите од Европската Унија. Меѓутоа, што е работата, покажува последната статистика токму од Европската Унија. Така, во Шведска и Холандија работниот век е од 41 до 42 години, во Данска 40, Германија 39,1, Естонија 39 години и така натаму. Зошто во Европската Унија се работи подолго? Во Европа во рок од 3 до 6 месеци се наоѓа работа и губење време нема. Задолжителната работна пракса влегува во стаж, а старосната граница е 67 години. Вели Зоран Кочовски од агенцијата Коузон. Впечатлив податок во оваа анализа е дека расте процентот на популацијата која со работа почнала од 15 години. Во Европската Унија до 2000-тата година мажите работеле 7, сега само 4,9 години повеќе од жените. Спротивно на ова се анализите од Италија, каде работниот век е 32, во Хрватска 32,5, Грција 33,2 и Полска 33,6 години работен стаж. Во однос на оваа анализа, на Балканот нема ништо ново и полошо од нас Македонците стојат само Турците со работен век од само 29,3 години.